Колку повеќе време одминува и колку околните земји напредуваат, толку потешко ќе биде ние да фатиме чекор со нив во следниот период. Социјалдемократскиот сојуз во секој еден момент, во било која форма која владата ќе ја постигне согласно нивното ветување, кое што сега гледаме дека очигледно ќе биде едно од ветувањата кои што нема да го исполнат, а тоа е да ги подобри на нашите позиции во делот на преговарачката позиција со Европска унија, дека ние ќе го поддржиме тој план. Земам лична одговорност да превзем целокупната одговорност и целокупниот терет, па дури и по цена на мојата политичка кариера, за да ние ги направиме уставните измени и да ги отвориме преговарачките поглавја со Европската унија. Доколку владата смета дека тоа може да го искористи, јас стојам на располагање. Социјалдемократскиот сојуз ќе биде секогаш тука да ги поддржи сите процеси кои што значат развој на земјата, кои што значат подобар и поквалитетен живот на нашите граѓани. Ние можеме да разговараме за некакви ад хок решенија, меѓутоа сите тие решенија се краткотрајни.